да ви прашам да ми кажете како беше, дали што почувствувавте? О, страшно нешто. Страшно од пред години што беше, ова уште полош. Зградата, мислев дека сите елементи готово, падна ја. Долго траеше? Да, многу подолго. Многу, затоа и се уплашат ми, значи друг пат сме имали земјотреси, ама ова не. Многу. Да ве прашам, го почувствувавте, силно беше, што почувствувавте? Како мислите, што? Земјотресот. Силно се почувствува во зграда, живеете? Силно, како не. Што? Затоа избегам, излегам. Така, што почувствувавте? Почувствував голем потрес, на моментално, како силен. Долго траеше? Долго траеше, не долго, ама беше многу силен. Колку? Како да пропаѓа? 2-3-4 секунди. Ама, ептен. На кој спрат живеете? Многу, нема. На втори сум јас, на трети. Кажите, ве вознемири како го почувствувавте?